Во најновото издание на Стисни Плей ќе гледате ексклузивно дознајте кои се изведувачите на престојниот Скопски фестивал. Музика за душа и вино за дружба. Почувствувајте ја веселата атмосфера на Вино Скоп 2014. Гостин во рубриката «Некогаш и сега» Дарио Панковски. Не пропуштете сето ова и многу повеќе. Стисни Плей на Македонската радиотелевизија заедно со Александра и Марко.